До крајот на годинава ќе започне постапката за легализација на 40.000 сточарски објекти. Ова одлука ја донесе владата на Република Македонија вчера вечер по барање на земјоделците. Председателот на Сојузот на земјоделци Велјо Тантаров вели дека исполнувањето на ова барање ќе биде од големо значење за македонските земјоделци. Во секој време очекуваме народните забаници ова измена на законот за легализација да стане со закон стварност и до нова година да почне постапката за легализација на сите сточарски објекти што досега со преку ноќ преминување на земјоделското земјиште, во градено земјиште, не можеа да извршат легализација на своите сточарски објекти. Станува збор за краворски фарми, овчарски фарми, козарски фарми, смировски фарми, живинарски фарми и кои не други сточарски дејности. Како што вели Тантаров, бенефитот ќе биде голем за околу 40.000 земјоделци ширум државата, а во изминатиот период бе усвоени уште 2 барања на земјоделците поврзани со легализацијата. Најпрво успеавме да се легализира сето она така наречено узурпирано земјиште од страна на земјоделците кои што по големата традиција останаа без екзистенција, а беше во државна собственост и посадено со разни овошки или лозови наседи. Тие веќе тој процес оди и е при крај. Со исполнувањето на ова барање и можноста под закуп да биде земено земјиштето, во иднина истите ќе имаат можност тоа земјиште да окупат. Има пуштена легализација, станува збор за легализација на сите земјоделски трактори кои што имаше изгубено било каква документација за регистрација на тие возила. Сега и овој закон е донесен, регистрацијата на возилата на тракторите оди добра. Најголем бенефит од оваа мерка што ја донесе владата ќе имаат собствениците на трактори кои потребната механизација ја имаат увезено од Западна Европа.